Да ви кажам, у Македонија не се сите педери. Не, има и мужи. Едно 10%. Иначе, она што е најново, сега баш ова ќе го изгласаат, готово е, субвенција за сунет. Идеш, ти го сецнат патлакот и оп, државата ти дава пари. Само, прво мора да идеш тамо да пополниш некои формулари, да се најдат у работа овие што се нови 28.000 примени у администрација. Значи, идеш на шалтер и ова ти вика: „Добар ден, господине, повелете.“ „Добар ден. Јас сам дошол да земам субвенција за синот.“ „Добро, господине, како се вика синот?“ „Муса.“ „Муса. А презиме?“ „Муса Курати.“ „А ме заебавате.“ „Јок бе море, јас сам Агим Курати.“ „Аха, а вие мора да сте од Куратица.“ „Јок бе море, од Карпош 4. Девети спрат, кај Сити Мол, две тераси, панорама.“ „Аха, добро, господине, а колку има малиот?“ „26.“ „Шо бе 26?“ „26 сантиметри. Или по нашки кажано, две и пол педи.“ „Аха, на вашиот мал му е 20, на малиот ваш му е 26 сантиметри, па колку години има?“ „180.“ „Што бе 180?“ „180 месеци бе, ме заебаваш.“ „Јок бе море, ваков да му се прави ако те лажам.“ Значи, вие, вашиот мал има 15 години и вие дури сега му правите сунет. „Па нормално бе, кад не дава да му га пипам.“ „А шо вие чекавте да направи 15 години, па сега ќе му го пипате?“ „Па ја не, госпожа, он сам сака да га сече, да лапа субвенција сам. Вика: „Баба, баба, ја доле имам вишак, а овој државата дава пари. Шо го ебам, че го сечам.“ Следечи месец искача нов iPhone, тија парите од сунетот купим iPhone, жбрц у џеп. Тоа е тоа, новите генерации, патлакот за iPhone. Али, што се однесува до големината на патлакот, ние, мужите, сме страшно суетни. Знаете до каде оди таа суета? Седиш пред сендвичара надвор. Луѓе пуно. Си го чекаш тостот што си го нарачал. И кога ја слушаш онаа вработената од внатре како се дере ко ненормална: „Кој имаше мал?“ И како бе да станеш сега? Или ти ѕвони мобилен, ти се јавува непознат женски глас. „Кај си бе, курто?“ А ти мора да ѝ кажеш: „Извинете, али имате грешка.“ Е, затоа ние мужите пред секс многу потешко се опуштаме од жените. А жените вие супер, сите сте исти доле, горе-доле, нели? Немате проблем. Одма, онака, за 2 минути ќе се возбудите и одма имаш: „Го сакам во мене, дај ми го, дај ми го цел.“ Кај мори да ти го дам цел, мене у моментов ни четвртинка не ми е, ти го бараш цел. И како мислиш тоа, дај ми го цел, па не сме ние муживе на дугме? Ние мужите имаме прашања што не мачат пред секој секс. На пример, дали ми е доволно голем за неа? Па шо ако се работела со поголемов од мојов, сигурно ќе ми глуми оргазам. Па оваа с гарант имала поише од 100 мужи, на мене ли ќе се сеќава? Се е до сеќавањето, а ние мужите сакаме да се сеќаваат подобро на нас кога онадиме. И затоа не може од него по ребра, дај ми го, па дај ми го. Ме плашиш. Одма идам у минус. Мора малку да ме опуштиш. Мора малку да го бабуеш. Да му збориш ко на цвеќе, за да порасне поголем. Да го пофалиш. О, каков бабачко си бил ти доле. Па ја у мојов живот покрупен од твојов неам видено. Види, види, види колку ти е дебел џо анаконда. Така треба со мужите. Малце да ги опуштите од оние вечни прашања што ги мачат. Али, кога ги фалите, немојте ни под разно да им кажете „убав ти е“. Боже, таман ти е. Таман ти е. Па ако му кажете таман ти е, ќе му падне ко Берлин 45-та и ќе се џитне од тераса. Муж кој ќе чуе од жена таман ти е, одма паѓа у длабок очај. И одма ќе собере два и два. И знае дека со 4 сантиметри не само што не е конкурентен, туку со тој кур не е ни солвентен. Затоа, вие жените морате тактички да пристапите на мужите пред секој сношај. Особено ако имаат развиен бизнис добар или ако имаат два докторати, ко овој Рашковски. Они не можат одма. Пази, тоа се мужи што сакаат многу вака да се џилитаат, да се фалат пред народ, какви ебачи се, како евеле, шо евеле, како пиштеле од нив жените ко црв у дрво. Многу сакаат да се фалат. Али, таков муж, кога ќе дое сам у соба, со некоја згодна и карактерно силна жена, одма му паѓа тоа шеќерот. Ни виагра, ни златни метак, ни афричка шљива, ништо не помага. Одма почиња да филозофира ѓоа Ниче и Кант. Одма ќе почне да смислува некои оправдувања. Е, види, бе, маче, ја ќе ми се дигнеше се, али пази, и три дена сме запиени со другарите, века, за тоа не можам. Или, е, слушај, абе, ова не сум ја, мислам, ова сега што се деси. Тоа не сум ја, али, ја, вика, неделава стресна ми беше многу, знаеш, имам бизнис со 50 вработени, па ја ако не трчам да им обезбедам плата, па нема кој. И сето тоа ми го спуштали бидото, ме убива у појам. Или, е, слушај, цуцо, цуцо, ова сега што ми се спушти, нема везе, можеш слободно да прошеташ низ град, секој што ќе го прашаш ќе ти каже каков дупач сум. Али пази, жена ми ја немав пипнато едно шест месеци, па морав овие два-три дена да ги подмирам тие брачни обавези. Иначе, да не требаше да ја пердашам неа, ќе те искинев сеа ко свиња кеса. Па уште ако таа што ќе ја голтне тоа афричката шљива, ако му застане у грло, абе одма вратот се укочуе. Абе, ко дршка од метла да голтнал, вака кој ќе влезе дома жена му, шо ти е, бе? Ништо, маче, на промаја дупе. Ој, компири лупев на промаја, не ме виде преска компирите кога ги лупев. Затоа, жени, нема секс тука со такви. Решение, одма да си фатите некој копиљ. Овие на копиљаци во 20 години на промаја им се дига. Има некој тука што има од 20 до 30 години? А? Има, има. Колку имаш? Колку? 26 има, дечко. Пази сега! Пази сега експеримент. Види експеримент. Отварам врата. Мала промаја, броиш до три. Еден, два, три. Ај пипни го, девојко, да видиш доле сега. Жити све, пипни го. Ја ќе те пипнам, ама заради самочувствие некако. Така е? Одма промаја те удира, уп, не, не, нема, не се замараш. Е, али, жени, ако сакате на вистина да не се мачите, а да имате онака сериозен маж до себе, зрел маж, постои за вас само едно решение. Ќе си најдете шофер. Камионџија, таксист, шо да е, шофер да е, или на француски, le chauffeur.